Борачите на Балканец настапија на меѓународен турнир во Косово, каде постигна фантастични резултати. Во категоријата до 85 килограми Зоран Шоров го освои првото место. Во категоријата до 48 килограми Никола Гицев го освои третото место. Во категоријата до 85 килограми Христијан Димитриев го освои второто место. Во женска конкуренција до 54 килограми Бојана Ковачева го освои третото место. Во категорија до 61 килограм Викторија Гюрова го освои второто место.